Јас уште на почеток сакам да го кажам ставот на пратеничката група на СДСМ околу потребата од донесување на закон за минимална плата. Нашиот став е јасен дека ќе поддржиме закон за минимална плата во Република Македонија на оние работници на кои најмногу им е потребен, но закон за минимална плата кој ќе важи сега, веднаш и за сите категории на вработени лица во Република Македонија. Овака го започна говорот нашата претходна колешка Цветанка Ивановска на 12 декември 2012 година. И ние истото го сакаме. Како што тие го сака, и ние истото го сакаме. Меѓутоа, вие правите нешто сосема друго. Сега ќе ви кажам. Минималната плата може да се покачи по различни методологии, меѓутоа најчесто се покачува поради две причини или поради две страни кои што го наметнуваат тоа. Едната страна е стопанството, другата страна е државата. Кога го прави тоа стопанството, тоа е економска мерка, а кога го прави државата, тоа е социјална мерка. Економската мерка е наменета за заштита на оние кои што имаат ниски примања или имаат нарушени работнички права, а ова што вие го правите во последниве неколку години е социјална мерка, затоа што е чист популизам и ова и низ бројки може да се докаже. Значи имам јас тука една табела како растела минималната плата, меѓутоа не расте за сите. Тоа е најголемата забелешка која што ја имаме ние. Најголемо зголемување имаме во периодот кога СДСМ доаѓа на власт 19%. Тоа е 2017 година пред локалните избори. 2019 година имаме 15,9% изголемување на минималната плата. Тоа е годината пред да се случат парламентарните избори и сега, затоа што се во слободен пат владата на Ковачевски, предходната на Заев, се носи уште едно вакво решение, кое што барем да е наменето за сите оние категории на граѓани кои што взимаат ниска плата или у превод ова е чист популизам. Затоа што го ветивте 2017, дека некогаш ќе дојде го ветивте понатаму, нели, еве етапно го покачувате, меѓутоа не ги опфаќате сите категории на луѓе. Ние само бараме да има рамноправност. Бараме секој еден граѓанин на Република Македонија да има загарантирана плата од 18.000 денари минимална, затоа што поскапувањата не се само за одредена група на граѓани. И за вас има поскапување, и за мене има. И за сите оние кои што се и на половина работно време. И за сите оние кои што земале 30.000 плата. Поскапувањата се за сите. Имаме инфлација во месец декември 4,9%. И благодарение на она што беа замрзнати цените, таа малку стагнира. Сега, откако ќе се одмрзнат, знаете дека ќе има уште повеќе. Не дај Боже, меѓутоа ќе има. И затоа овие средства им се потребни на сите. Велите дека отварате диалог, меѓутоа вашите диалози, односно диалозите, не ваш лично не ви се обраќам, диалозите на владата знаеме како завршуваат. Социјален диалог во овој случај, претходно имаше диалог со грчка страна, диалог со бугарска страна, знаеме како и знаеме дека ќе се одолговлекува ова, затоа што не сакате во моментов да го примените она што ние го бараме. Видете, сметам дека од ваша полза ќе биде сите да имаат иста плата. Затоа што постојат многу ризици. Постојат ризици, овие што се, еве да речеме, собственици на бутици или на оние предпријатија, на оние колонијали и така натаму, кои што имаат мал обрт на пари, да почнат на половина работно време да ги осигуруваат вработените. Намалени придонеси и сето тоа што си повлекува со него. Значи, не можеме ние да направиме правичност со оваков неправичен закон. Затоа, ете, членот 4 бараме да се измени многу едноставно. Да важи за сите, ете го, став 1. Износот на коефициентите и вредноста на бодот на колективните договори за сите нивоа и во сите области да се усогласи со порастот на минималната плата. Додека сум тука, би напоменал, во образованието 13.000 е коефициентот 1. Во здравството примарно и терцијално се различни.
14.000, со не знам другата ставка колку е. Во полицијата е 15.000. Значи, ако веќе правиме секаде, нека биде 18. А тоа дека ќе се договараме и како ќе се договараме и што ќе си спазариме, ќе земе време. На крајот на криштата, оваа држава не дека нема пари, има пари, ама лошо се распределуваат. Ниту се работи на капитални инвестиции, ниту се трошат на капитални расходи. Ете, видовме дека во буџетот за 2022 година има повеќе од 500 милиони евра за договорни услуги, за разни трансфери и така натаму. За автомобили, за мебел, за договори во 4 очи, за кафиња. Тие пари, доколку ги префрлиме оваму, ќе има за сите. Треба да се испадне малку од удобната зона. Никој нема да се откаже. Ја верувам дека по начинот на кој што е воден диалогот, не на овој социјалниот, туку на оној диалог за формирање на владата, никој нема да се откаже. Ниту некој од алтернатива ќе се откаже, ниту некој од СДСМ, ниту некој од ДУИ ќе се откаже од удобностите. Така што сметам дека доколку се откажат повиканите функционери за доброто на народот, за доброто на граѓаните од своите удобства, тие средства ќе можат да се префрлат тука и да се задоволи секое барање на секоја гранка од синдикатот и да можат да се усогласат колективните договори со минималната плата. Значи, сметам дека навистина не е правиш. Луѓето очекуваат, сите очекуваат. Предпоставувам и вас дека ви се јавуваат. Од кога ќе биде 18, од кога ќе биде 18. Како сега ние треба да отидеме дома и да им речеме не важи ова за вас? Да, ме гледате. Затоа што тие знаат дека ако 18 за некој минимална, ако тие имаат поголем коефициент за нив, наместо 20 ќе биде 23, сега сите ќе ги урамниме. И која е тогаш потребата некој да се образува дополнително или не знам што? Ќе ги изедначиме овие со основно, со тие со средна школа. Навистина мислам дека коефициентите на сложеност на работа, кои што се во колективните договори, треба да се применуваат. Понатаму, продуктивноста ќе се намали. Продуктивноста, еве, вие што се фалите, има намалување од 2016 година до 2021 година за 4,6%. Животниот стандард не е само средствата кои што се примаат. Животниот стандард во споредба со ЕУ за времето на ВМРО ДПМН е зголемен за цели 7%, за времето на СДСМ е зголемен за 1,2% според моите пресметки. Така што и тоа ви пропаја во вода. Вие не го покачувате целиот животен стандард, затоа што ви кажав претходно имаме енормна инфлација. Единствено, не знам како успеа министерката за култура претходната да ги усогласи колективните договори со кои што беа на барање на синдикатот. И сега имаме толку неурамнотежено со тоа што тие што работат во култура земаат по минимална плата, значи коефициентите им се пресметуваат по минимална плата, во образованието, во здравството и во полицијата не се пресметува по минимална плата. И дополнително уште една работа, кога ви кажав дека имаме многу лоша распределба на средствата, во 2020 година повеќе од 10% од буџетот отишол за субвенција. Сега, мене ме интересира дали оние кои што се корисници на субвенциите од 5-тиот и 6-тиот пакет мерки, дали ќе можат да се усогласат со овој закон. Предпоставувам не, така, за да не се насочува на едно место. Така што мислам дека навистина не е фер и многу, пак ќе повторам, имаме тука и со рокови, значи не е амандманот туку така поднесен, со рокови е доколку не се запазат овие измени во законот, за да може секој, односно вие како досегашен директор на трудовата инспекција и вашите колеги да можат да си реагираат. Во вториот став вели во јавните органи, институции и даватели на јавни услуги и установи каде висината на платата се утврдува со посебни акти на работодавачот, подзаконските акти или други закони, а каде нема подпишано поединечни или гранкови колективни договори, платата за вработените се зголемува скалесто. Значи, пак ќе се вратам на она што основното. Сме
на вистина сме за 18.000 минимална плата, секаде да има, меѓутоа, онаму каде што има колективни договори, уште веднаш да почнат да се применуваат. Затоа што овој социјален диалог, предпоставувам дека ќе отегнете уште многу долг период, затоа што во моментов оние средства кои што ни пливат или се наменети за енергетската криза, или се наменети за договорни услуги, за да можат по министерства да се купуваат нови мебели и нови автомобили. Ви благодарам. Ви благодарам.